колешке. Вие зборевте за донесувањето на законите, долго време требаше да створите кворум. Се надевам дека сега, после реконструкција на владата, ќе може да сметаме дека ќе имате кворум. Зборувавте за темата носење на законите. Меѓутоа, во извештајот нотирано е дека потребно е правилно планирање и консултации за да се ограничи употребата на скратените постапки. Јас го дадов и тоа во моето излагање. Во делот на локалната самоуправа, општините наидоа на сериозни финансиски тешкотии како резултат на инфлацијата и зголемените трошоци за енергија. За каква помош овде станува збор, кога е нотирано во извештајот на Европската комисија дека посебно по локалните избори општините се среќаваат со огромен број на проблеми, посебно во делот на финансиски